Во текот на третата недела од јануари, или поточно во периодот од 16. па се до 22. јануари 2023. година, во нашата држава биле пријавени 1135 случаи на групни пријави за заболени од грип или за 15,7%, помалку во споредба со неделата предходно. Најмногу заболени во овој период се лицата на возраст од 15 до 64 години, или вкупно 774 заболени лица од оваа категорија. 122 случаи се регистрирани во возрастната група над 65 години. Во третата недела од јануари евидентирани се и 132 деца заболени со грип на возраст од 5 до 14 години и 107 деца од 0 до 4 години. По градови најмногу заболени има во Струмица 165 случаи, потоа следува Гостивар со 136 и Битола со 127 заболени од грип, додека пак во останатите градови бројот на заразени е помал од 100. Надлежните остануваат на фактот дека вакцинацијата против сезонскиот грип останува најефективната заштита од ова заболување. Вакцинацијата против грипот за сезоната 2022-2023 година започна на 19. октомври 2022 година и се спроведува во центрите за јавно здравје со нивните подрачни единици и или здравствените домови низ земјата. Според информациите од Институтот за јавно здравје, заклучно со третата недела од јануари оваа година во Македонија, со вакцина против грип се имунизирани вкупно 57.465 лица.